Дневник на телевизија Плюс. Започнуваме веднаш по кратките најави. Останете со нас. Ниска свест за сообраќајна култура во градот. Општинската организација на ЛДП Куманово организираше прослава по повод 20-тиот роденден. Кошаркарскиот клуб Pink Panteri со второ место на турнир во Сараево. Да се работи на подигање на свеста на граѓаните за сообраќајна култура апелираат надлежните. Се повеќе е евидентиран сообраќајниот метеж во градот, кој најчесто е последица на непочитувањето на сообраќајните правила и прописи, како и паркирање на несоодветни површини. Непрописно паркирани возила се којдневно создаваат сообраќаен метеж во централното градско подрачје. Иако веќе 5 години функционира зонското паркирање и има определено 500 паркинг места во зона А, голем број од нив се празни, бидејќи возачите практикуваат со вклучени трепкачи да ги оставаат возилата на тротоарите, коловозните ленти или пак на зелените површини и на тој начин да го блокираат сообраќајот. Надлежните од јавното претпријатие Куманово паркинг сметаат дека со воведување на зоната Б и Ц за идната година, бројот на паркинг местата ќе се зголеми на 2000, а и сообраќајот подобро ќе биде регулиран. Дека има и несовесни граѓани, меѓутим поголемиот дел на граѓани на општина Куманово веќе се навикнати на тоа и више секоја година се намалува бројот на подигнати возила. Моментално во Куманово негде дневно се подигнуваат од 3 до 7 возила. Граѓаните решението на овој сообраќаен проблем го гледаат во изградба на катна гаража, но и подигање на свеста за сообраќаена култура кај кумановци. Па во центарот е доста гушво. Покрај зонско паркирање во центар има превише возила, мал број на паркиралишта. Треба некоја катна решение? Треба некоја катна гаража да има за повеќе паркиралишта. Беше план во центарот кај споменикот, меѓутоа се уште ништо од тоа. Може би тоа ќе го реши проблемот. Па има, ама нема доволно. Нема доволно. И на еден дел има, а на еден дел ич нема. А уствари треба да има и на тој дел. Али на тој дел од пола Кумано натамо нема. Добро е, само не се придржава по правила. Не се придржава, малце нема дисциплина. Треба повише дисциплина да има. У вези со обраќај, мислим. Дали у возење, дали у паркирање. Паркираш сваш проку да се сака. Не се разбира, и така е малце дисциплина, треба култура. Култура е многу мала. За катну гаражу нема пари општина. Некој плац да се најде да се паркира тако, иначе катна гаража... Мислите за сообраќајот, како е регулиран? Никако. Срамота е, централна улица е едносмерна. Секако дека дел од Куманово паркинг е и пајак службата, која најчесто работи по пријава од граѓаните, а е во функција од 1986 година. Надлежните сметаат дека со помош на ваквите служби се подигнува јавната свест на возачите и им наложува во иднина да внимаваат каде да ги паркираат своите автомобили. Кај е многу стар и затоа мислам дека уште еден пат ќе повторувам, ќе наидеме на разбирање и од страна на општина за да не помогнат да можеме да купуваме уште едно-две за да можеме да профункционираме како што доликува на едно јавно предпријатие. Надлежните апелираат до граѓаните што помалку да ги користат автомобилите во централното градско подрачје или кога тоа навистина е потребно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, особено во летниот период кога се зголемува протокот на возилата. Во Куманово бројката на регистрирани возила е над 30.000. Либерално-демократската партија синоќ организираше прослава по повод 20-тиот роденден. На настанот присуствуваше и председателот Горан Милевски, кој истакна дека партијата успеала овие години успешно да обстојува на политичката сцена. Општинската организација на Либерално-демократската партија во Куманово синоќа организираше прослава по повод 20-тиот роденден со пригодна коктел забава која традиционално се одржува секоја година во просториите на партијата, се одбележа досегашниот успех и борбата за слобода и демократија во државата. На настанот присуствуваше председателот на ЛДП Горан Милевски, кој
обраќајќи се пред присутните, истакна дека партијата успеала 20 години да обстане на политичката сцена. Тој се надева дека наредните години нема да останат во опозиција, бидејќи за овие 16 години ништо не се променило во Македонија. 97 година ние се обединивме заедно Либералната и Демократската партија на Андов и на Гошев за да промениме некои работи. Македонија да влезе во НАТО и ЕУ, да се зголеми животниот стандард на граѓаните, да има поголема демократија во Република Македонија, но за жал после 20 години се си остана исто, дури процесите се уназадени, се уште има криминал во поголеми размери, се уште има корупција, неефикасна администрација, затоа сметаме дека редно е за многу брзо време ЛДП да дојде на власт заедно со нашите коалициони партнери од СДСМ и да започнеме во едно забрзано темпо да ги менуваме работите во Македонија за некој нареден јубилеј, за дискутираме за некои други работи, а не повторно да после 20 години ЛДП и после 26 независност да дискутираме за човековите слободи и права. По повод 20 годишниот јубилеј, партијата на поранешните 4 председатели на општинската организација им додели плакета како благодарност за досегашните заложби. Со тоа ќе кажеме дека иако партија постои 20 години, председателите и одливот на членството на ЛДП е секогаш компактно, здружено, заедно и ни помагаат како искуство, ни помагаат и сега во работа на самата општинска организација. Од постарите председатели секогаш имаме бенефит со нивното искуство, драгоцено го пренесуваат на младите генерации и на нашето ново централно раководство. Поранешниот председател на ЛДП Зоран Павловски истакна дека му е чест што е дел од партијата уште од самото формирање 19 април 1997 година. Чест ми е да кажам дека во досегашниот период имавме голем број на советници, директори, заменици директори, извршни функции и докажавме градоначелници и да докажавме дека знаеме да водиме и извршна политика. Тоа сигурно и понатаму ќе го практицираме. Прославата со своето присуство ја збогатија и градоначалникот на Куманово Зоран Дамјановски, представници на коалицијските партии СДСМ и НСДП, пратеници, бројни членови и симпатизери. Промената на времето и студениот возошен бран, кој се очекува да ја зафати нашата територија од североисток во текот на утрешниот ден, ќе допринесе за драстичен пат на температурите на воздухот, особено утринските, во деновите од петок до понеделник, кога на одделни места се очекува да бидат и негативни, особено во североисточните, источните и северозападните делови од републиката, каде истите може да се спуштат и до минус 4 степени Целзиусови, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Вакви температури во овој период од развојот на земјоделските култури може да имаат катастрофални последици врз културите и врз приносите, заради што препорачуваме да се направат и преземат сите мерки за заштита на културите заради нивната многу голема осетливост на негативни температури, каде и минус 0,5 степени може да предизвикаат штети кај овошките кои веќе имаат формирано плод или кај овошките и виновата лоза кои во овој момент се во ниски фази на развој, како што се почеток на вегетација и појава на првите листови и цветови, вели Ангелко Ангелиски, советник за агрометеорологија при УХМР. Мерките за заштита се третирање со препарати против мрзнење, кои може да се користат и во денови кога има само неколку часа сончеви периоди, а имаат продолжено дејство, или со класичните методи на зачадување со палење на растителни отпадоци или росување со вештачки дошт, доколку има инсталиран систем за наводнување, а тоа е периодот додека температурите се негативни или тоа се околу 2 часа пред изгревањето на сонцето и 2 часа после тоа, односно додека не се постигнат позитивни температури. Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија вчера вечер одржа мирен протест во Куманово. Граѓаните ниту дождот не ги спречи за јасно да порачаат дека отфрла тиранската платформа и нема да дозволат воведување на двојазичност на територијата на целата држава. Со чадори граѓаните вчера вечер ја поминаа патеката на државноста. Дождот и студеното време не ги спречија кумановци да излезат на улиците за подршка за заедничка Македонија. Организаторите од граѓанската иницијатива синоќа пред Јарболот ги повторија барањата за отфрлање на тиранската платформа и повикаа странците да не се мешаат во внатрешните работи на државата. Ја продават Македонија
ono što je naše, a ono što je naše, nije go čuvame, nije go čuvi, ne je za prodavanje. Zato se, se vodi borba za sobranije, se vodi borba za novi izbori, za novi izbori, na koji što site politički partiji, koji pred izborijeto ne je stavija albanskata ili piranskata politička platforma na svojite programi, ќе може да го стоја тоа и на тие избори народот, граѓаните на Македонија ќе гласат, па тоа ќе се види дали таа нивна платформа што СДСА, ја поддржува, дали народот ќе прифат или не. Граѓаните се едногласни за зачувување на унитарноста на државата и отфрлање на платформата. Иницијативата за заедничка Македонија продолжува со протестите и наредните денови. По вчерашниот прес на ВМРО-ДПМНЕ, на кој обвинија дека член на извршен одбор на СДСМ изнесувал пари од државата, реагираше градоначалникот Дамјановски, па по него следуваше реакција на неговата реакција од ВМРО-ДПМНЕ, а на нивната реакција денеска повторно се обрати првиот човек на Куманово. Во сообщението кое што го пренесувам интегрално се вели: «Моето вчерашно обраќање до јавноста како прв човек на локалната самуправа, во име на локалната самуправа, беше обраќање до граѓаните на Куманово и до осознаените ВМРовци, а не до кодираните ВМРовци, кои не реагираат на никакви прашања и не сакаат да ја согледаат вистината. Не коментирам индивидуални постапки и ставови на определени лица во нивното слободно време вон обврски на локалната самоуправа. Моите прашања беа наменети кон ВМРО во однос на целата јавност во врска со она што го правеа и што се случуваше во изминатите 10 години и сите гревови и злодела што ги направија на граѓаните на Куманово и на Република Македонија. Јас повеќе нема да влегувам во дебата, бидејќи вие не сакате ниту дебата, ниту пак да ги согледате аргументите за јавноста на Куманово, а пред се гревовите и узурпирањето кое го нанесувате на локалната самуправа во Куманово. Продолжувате понатаму со вашето спинување и за вас важи. Го кажувам она што сакам да го слушнам. Стои во реакцијата од градоначалникот на Општина Куманово Зоран Дамјановски. Во Центарот за култура синоќа се одржа големиот Великденски концерт. Граѓаните имаа можност бесплатно да уживаат во звуците на македонската музика, која изведува повеќе локални истакнати музички имиња. По повод големиот христијански празник Великден, синоќа во Центарот за култура Трајко Прокопиев се одржа голем концерт. Кумановци имаа можност да уживаат во настапот на Мартинијан Кириловски, Ивона Јовановиќ, Милена Митковска, Маргица Антеска, Александар Богдановски, Боби Серафимовски, Мартија Станојковиќ и Боби Амадеус, кои беа придружувани од групата Милениум. Одлично, драго ми е што воопшто постои, што се организира ваков концерт, се надевам дека ќе има и почесто вакви организации. Што ќе изведете? За почеток, значи, има народен блок, ќе пеам «Ах, минав гора», во вториот дел моја авторска песна «Во вечноста». Што може да очекува Комановци во наредниот период од вас? Па се работи, има неколку проекти во припрема, ќе видиме што прво ќе излезе, уште не е дефинирано. Ќе се представам со мојата песна што одеше на Евровизија и мислам дека ќе биде супер затоа што ова се мои луѓе, така да многу сум така. Не сум толку со трема како што обично сум пред другите луѓе затоа што веќе ги знам нив, тие се мои луѓе, како пак ќе речам и така. Сметаш дека пак биде концерт и еве се можности за дружба со останатите колеги? Секако да, ние и вака приватно знаеме да се дружиме, но бидејќи сум јас се уште мала, вака со нив се гледам на вакви настани. Но добро, прифатена си. Да, секако. Што може да очекуваат Кумановци во нареден период? Дали се подготвува нешто ново? Да, за брзо време ќе излезе мојата нова песна. Не го кажам името, само да кажам дека мора да сте вклучени, да сте во периодот, да не следите, за да ја секако чуете. Мислам дека ќе биде супер. Еве ќе издадам нешто дека е цела на англиски јазик, така да ќе видиме за спот, се уште не знам, но песната е многу добра, направена Александар Масински. На градот дефинитивно му не да се суват вакви манифестации. Многу ми е мило што конечно после подолго време ќе се представиме пред кумановската публика. Така да сакам да ги видам во голем број, многу ќе ми биде мило и убаво доколку се во голем број. Ќе се представам со една македонска традиционална народна песна што да правам, што да чинам. Фала на поканата на групата Милениум. Поздрав, гледам полна е салата.
по повод Великден. Сега не ни се погоди времето да биде убаво, ама волја ни е да ни е добра и што да кажам, ќе ја пееме со мојата керка Милена Митковска. Пеам да не заплачам, еден убав дует ќе направиме и пожелувам сите наши граѓани среќни великденски празници, првомајски што ќе дојдат, времето да ни е убаво, во душата да ни е топло и на младите љубов, среќа, се најубаво. Концертот со своите настапи го збогатија и Магден студио Ултра, танцов клуб Динамик и културно-уметничкото друштво Срма, а за хумор и смеја беа задолжени актерите од Нема Лјутиш. Медиумски покровители на настанот беа Телевизија Плюс, К3 и Радио Бум. Поради планирани прекини на електрична енергија, без напојување, утре ќе останат неколку локации низ Куманово, информираат од Регионалниот центар за управување со кризи. Во период од 8:30 до 15 часот, без електрична енергија ќе остане дел од Јане Сандански, Козара и Принципова. Исто така, во период од 8:45 до 12 часот, без струја ќе бидат и селата Младо и Старо Нагоричане, населбата Перо Чичо, Ајдучка Чешма, Иго Тричковиќ, село Тромеѓа и Зебрњак. Основното училиште Браќа Миладиновци и Општина Куманово денеска беа домаќини на Државното првенство во мал фудбал, каде учество зедоа 4 екипи. Најдобрите екипи ќе добијат пехари и медали, а за најдобрите спортисти Федерацијата ќе обезбеди и стипендии. 4 екипи од основни училишта од Куманово, Тетово, Облешево и Скопје денеска беа дел од Државното првенство во мал фудбал, кое се одржа во спортската сала на училиштето Христијан Тодоровски Карпош во населбата Перо Чичо, а во организација на Федерацијата на училишен спорт и Обштинскиот училишен спорт од Куманово. Најдобрите спортисти ќе добијат стипендија од страна на Федерацијата, а како што истакна Ивица Ѓорѓиевски, председател на Обштинскиот сојуз на училишен спорт, секоја година по 20 ученици од Куманово остваруваат право на стипендирано образование. Овие на државни првенства за прв пат се одржуваат со 4 екипи, инаку се одржуваат со 6 екипи. Ова е затоа што имаше проблем со организирање на мали олимписки игри, кои сите спортови требаше да учествуваат во еден град, така да се поделени во сите градови низ источниот регион. Освен домаќинот, основното училиште Браќа Миладиновци, дел од турнирот се и најинфрашириот Тетово, Климент Охридски од Облешево и Александар Македонски од Скопје. Па единствен мотив може да кажам што се нафатив да бидеме и домаќини на ова државно првенство е што училиштето Браќа Миладиновци ни самиот процес на надпревари кој го поминаме од општинските надпревари, па зонските надпревари, па надпревари на регионот, секогаш да стоиме први места. Со тоа значи едноставно ние инака стекнеме право да бидеме учесници на државно првенство, меѓутоа ја користиме ова прилика еве како домашен терен, можеби како она што викаме шести играч во фудбалот, нели 4+1 5, ова да биде шести играч со бодрење од публиката и како домаќини да можеме да освоиме еден од медалите. Сега нормално сите посакуваме први места, ама еден само ќе биде прв. Меѓутоа ова е многу јака конкуренција, дојдени се најдобрите екипи од републикава, од сите три региони по една најдобра екипа, која исто така помина низ големо сито на надпревари. Четирите екипи се најдобрите во државата и според председателот на Федерацијата Александар Туфикджиевски ќе покажат дека се ините врвни спортисти. Од сите општини, од сите зони, од сите региони, најдобрите 4 екипи дојдоа тука во Куманово. Тоа се машки, фактички, основци, кои ќе покажат овде врв во она што значи квалитет. Иако се млади, но сепак тие се нешто што е спортска иднина за нашата држава. Првенството за отворено го прогласи првиот човек на Општина Куманово, Зоран Дамјановски, кој истакна дека добрата спортска инфраструктура во градот допрва ќе донесе нови државни и меѓународни надпреварувања. Мимо тоа што минатата година организираме најдобрите олимпијади училишни, денеска сме домаќини на ова првенство државно во фудбал, во основното образование во Република Македонија. И ми е чест и задоволство кој домаќин да ме поздравам сите вас. Не се заблагодарам на Федерацијата на училишен спорт, кој не себично комуницира во овие времени на политички блокади, кога ја отвориме политиката, Федерацијата на некој начин покажа тоа како треба да се гради во демократско друштво.
ние како домаќин на широка да отвараме вратите за сите напредувања. Еве најавуваме дека имаме првенство во атлетика и содржано имаме првенство во пливање и што во Комарово во Полетика, така да Комарово порека на сигурно е најспортскиот град на Далинското Штишкиот спорт. Тоа ми посебно задоволство за вас, младите, за вас, присутите, а денеска на овој свечен дел кога го отвараме ова државно првенство ми посекал да денеска имаме спортски надпревар, спортски дух, нека победи најдобри. Најдобрите екипи ќе добијат пехари и медали, а награди ќе добие и екипата за ферплеј игра, најдобар играч и најдобар стрелец. Кошаркарите на клубот Pink Panteri изминати од викенд беа дел од меѓународниот кошаркарски турнир во Сараево, каде освоија второ место со кошаркарите родени 2003 односно 2004 година. Викендов што следува патуваат на турнир во Букурешт. Кошаркарскиот клуб Pink Panteri од Куманово изминатиот викенд учествуваше на престижниот 10-ти поред меѓународен кошаркарски турнир во Сараево, Босна и Херцеговина. Турнирот се организира во чест на градот Сараево, а на него учествуваат 20 реномирани екипи во јуниорска, кадетска, пионерска и мини баскет конкуренција. Оваа година на турнирот учествуваа екипи од рангот на Байерн Минхен, Будучност Подгорица, Мегалекс, Босна и други. Кумановските Pink Panteri го освоија второто место во пионерската конкуренција на кошаркари родени 2003 односно 2004 година. Стварени беа две победи против КК Кварнер Река и домаќинот КК Кош, а беа поразени само од КК Спарс. Со организаторот на турнирот кошаркарскиот клуб Кош од Сараево и нивниот директор Сејо Буква, познат поранешен кошаркар, Pink Panteri имаат одлична соработка. КК Кош од Сараево во месец октомври минатата година беше учесник на традиционалниот меѓународен кошаркарски турнир Растеме заедно, кој се одржа во Куманово во организација на Pink Panteri. Нивната соработка ќе продолжи и во иднина. Pink Panteri не застануваат со одигрување на меѓународните надпревари. Викендот што следува на 22. и 23. април патуваат во Букурешт, Романија, каде ќе учествуваат на меѓународниот турнир во организација на кошаркарскиот клуб Динамо Букурешт. Времето денеска во Куманово беше облачно, а дуваше северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 10 степени, а минималната минус 1. За утре метеоролозите најавуваат облачно со услови за дожд, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 7 степени, додека утринската ќе се намали до минус 2 степени Целзиусови. Толку за денешното издание на Дневникот. Имајте пријатен ден.